Денеска одржавниот инспекторат за локална самоуправа соопштуваа дека ЗИЛС произволно ги толкува работите. Мандатот на советниците според инспекторатот истекол на 24 март, но законот им дозволува награда на челниците да извршуваат техничка функција до крајот на годината. Но ова реагираше Министерството за локална самоуправа, откаде преку соопштение беше наведено дека инспекторатот за локална самоуправа нема надлежност да дава автентично толкување на законите, меѓу кои и законот за локална самоуправа. Во реакцијата наведуваат и дека Министерството е надлежно за следење на функционалноста на системот на локалната самоуправа и појаснуваат дека согласно официјалното мислење од Министерството за правда, надлежно за изборите, доставено од општините и до градот Скопје, постојните членови на советите на општините и постојните градоначалници можат да ги извршуваат своите со закон утврдени надлежности до завршување на рокот определен во членот 16 став 1 од изборниот законик, односно до крајот на првата половина на месец мај. Министерството за локална самоуправа смета дека е крајно непринципиелно целата ситуација дополнително да се комплицира со различни толкувања на законите. Сега кога за дитното решавање на ова прашање застанаа парламентарните политички партии и постигнаа согласност за терминот на одржување на изборите, како и за продолжување на мандатите на градоначалниците и на членовите на советите со измени на изборниот законик, стои во реакцијата. Од заедницата на единиците на локалната самоуправа вчера упатија барање до политичките партии во собранието за поскоро донесување закони за нивно функционирање до следните избори. Градоначалниците на општините во Македонија денеска работат без мандат. Општините имаат граѓани, работат на предмети, можат да издаваат имотни листови, но не и одобрение за градба, за што е потребен подпис на градоначалникот. Спикерот Џафери, како што претходно најави, ќе почека председателот Иванов до петок, доколку истекува рокот за доделување на мандатот за формирање на нова влада, пошто ќе закаже продолжение на конститутивната седница. Парламентарните партии кои вчера беа на координација кај председателот на собранието Тало Џафери се договориле дека исклучителен приоритет за Македонија е постигнување договор за донесување предлог закон за изменување и дополнување на изборниот законик. Со кој одржувањето на локалните избори ќе биде предвидено за првата половина во октомври, а мандатот на сегашните градоначалници и советници ќе биде продолжен до изборот на новите членови на советите и градоначалниците, соопшти кабинетот на Џафери. На координацијата присуствуваа представници на СДСМ и коалицијата, ДУИ, БЕС, Алијанса за албанците и ДПА, а ВМРО-ДПМНЕ, како што и претходно најави, немаше представник на состанокот. ВМРО-ДПМНЕ соопшти дека за нив почетокот на јули е најповолниот датум за одржување на локалните избори. Но ти се подготвени за избори во октомври. Од партијата сметаа дека најдобро за државата и за граѓаните ќе биде заедно со локалните да се одржат и нови парламентарни избори.